Османи на своја рака договорил да се менуваат учебниците по историја и по географија за седмо одделение, но и учебникот по географија за втора година средно, затоа што историската комисија тврди дека договор за ова нема. Според нив, овие теми сѐ уште се на маса, што е чудно, затоа што шефот на дипломатијата веќе стави потпис на документ со кој Македонија веќе прифатила промена на лекцијата за цар Самуил, но и за промени во учебникот по географија за седмо и втора средно. Тоа прашајте си во МНР, е одговорот на Драги Георгиев, првиот човек на комисијата од македонска страна, кога беше прашан кој ја договарал промената. Само спомена дека мешовитата комисија е на крај со преговорите за измени во учебниците за седмо одделение кај нас и шесто во Бугарија. Со потписот кој го стави Македонија на 17 јули, се обврза на темата за историјата, владата да подготви и достави прелиминарен урнек од лекцијата за седмо одделение на темата Самуилова држава, но не само тоа. Во истиот документ, во делот мерки кои треба да бидат преземени, сме се обврзале. Владата на Република Северна Македонија до почетокот на учебната година 2023-2024 да ја промени содржината на учебникот по географија за втора година реформирано гимназиско образование заради неосновани етнички територијални претензии. Двете држави се согласија при утврдување на други случаи на неосновани етнички територијални претензии во учебници и учебни помагала, тие да бидат извадени од образовните програми и нивната содржина да биде променета. Инаку, според протоколот за источниот сосед, во учебникот за седмо спорни ќе бидат и лекциите за Букурешкиот мировен договор, положбата на Македонците во Бугарија, антифашистичкиот отпор, Балканските војни. Во протоколот стои дека двете држави преку надлежните институции треба да подготват и претстават предлог текстови за лекции врз основа на препораките на Комисијата за настаните и историските личности од заедничката историја за кои Комисијата постигнала согласност. Во предвид треба да се земат и натписите на таблите, историските спомени и информациски материјали во музеи и други објекти во образовно и културно значење. Но засега никој, ниту МНР, ниту Комисијата вчера не кажуваат, односно не знаат кој на што се согласил.